свидетельство ваше Тебе, возлюбленного Тя Сына именуя, и духовите го любите. Кристијан Нинески од скопската населба Козле беше најстрекниот од стотината учесници кои се фрлија по крстот под будното око на десетици спасувачи. Тој по крстот се фрла осми пат, а ова е трет пат како му се насмевна среќата. Во всеми да сте живи здрави сите. Нинески беше даруван од архиепископот на Македонската православна црква Охридска архиепископија господин Стефан, од градоначалничката на Скопје и од повеќе спонзори на манифестацијата, кои му посакаа добро здравје и многу успеси. По паузата поради пандемијата, оваа година вековната традиција повторно беше со масовна посетеност. Дождот не ги предомисли лјадниците верници кои го проследија настанот на осветување на водите на реката Вардар. Одбележувањето во Скопје започна во 9 часот изутрината со архиерејска божествена литургија во храмот Рожденство на Пресвета Богородица, пошто архиепископот господин Стефан заедно со свештенството и дел од верниците во поворка се упатија кон мостот Слобода, каде започна церемонијата за осветување на водите на реката Вардар. Православните верници на овој ден се поздравуваат со Бог се јави, навистина се јави. Оние со кои разговаравме велат дека ова е еден од најголемите христијански празници. Нешто свето за македонскиот и христијанскиот народ, мил, драг, вреден, чесен, поштен. На помош нека ни е Бог се јави. Па празникот знаеме сите христијани денеска Свети Јован го крстил. Исус Христос денеска крсто треба да го фрламе во Вардар, цела Македонија, сите христијани кои каде се во Јордан е крстен дедо Исус Христос, па сачува да име во црквата Света Богородица. Им препорачувате ли на младите почесто поголем број нели да учествуваат во настанот? Обавезно. Ова е денеска свет Божји ден. Господ дарува здравје, среќа, мир во душата, најбитно и почитувањето меѓу себе народот. Бог се јави, на вистина се јави да сме живи и здрави, срекни и весели. Убавини Господа дава на нашава мила Македонија, младите да ни се здрави и живи. Да останат у Македонија, да не ни идат по странство и така натак. Редно е секој да дојде во црква да си земе водичка осветена. Така било и така останало. Новој ден во реките се положува светиот крст, а оној кој ќе го фати, се верува дека ќе го следи среќа и благослов цела година. Фаќањето на крстот значи соединување на човекот со Христа, а се верува дека со положувањето на крстот, водите стануваат лековити.